Јас веќе почнав да играм за младата екипа на Тиквеш, се види дека можам да играм. Бев голгетер три години поред за младенската екипа и моето деби ќе го имам на натпреварот со Вардар Неготино, Кавадарци се играе. Прво коло, ние сме на припреми во Охрид, во хотел Пелагонија, знам и кувар носевме од Кавадарци. На припреми сме таму со сето оваа екипа. Тоа време, Гањо Димитровски, покојниот, Марката, Никола Камчев, покојниот, доктор Треневски, Глигор Тотов, Ано Кимов, Ѓоко Ицев, Трајче Леов, Тале Петрунчев, покојниот, Ласко Дамевски, покојниот, Џанго, покојниот, значи повише има некои изумрти пет-шест души од нив, сите се на припреми, а нас од младинците не водат. Јас, Крсте Јованов у Водна заедница што работе, Благој Бошковски, Златко Ѓорчев и Драги Чулев, покојниот голман, мој другар иначе од друштво. И не водат, и сега се спрема екипа, арно, ама без да знаат, играеме со Вардар Неготино прво коло у Кавадарци, нема Џанго, покојниот има два жолти картони и нема право да играе. И кој ќе го стават, ме турат мене десно крило да играм. Прва утакмица. И она која сака да се посрече, еден центаршут по десна страна, јас фактички центрирам. Тоа не е ни шут, ни ништо, меѓутоа толку јако таа топка да удари, а голман на Вардар Неготино пан, стадионот, значи, фул, а не фул, горе на ридот стоја, тоа беше дерби невидено. И таа топката позади чашката, така се го викаа голман на Вардар Неготино, о, моја, моја цена, она позади него, 1-0 за нас.